Нас има, само не прават, али не може да свират си. Да ги свирим, например, и кавалот, и двојанката, и дудучето, и гајдата, и тамбурата, сите инструменти, баратанки. Те сега не е професионално, нормално, тоа е аматерски. Имам граница на тоа од дека до дека. Значи, ќе ми појасните, не сте оделе на еден ден на училиште, туку сте самоук? Не, ово е чисто самоучко. Јас сум со ниско образование, немам ја ни 8 оделение завршил. Дали со некој човек сте се работувале, ве подучувало некој од инструменти? Не, воопшто. Лично сам? Воопшто, тоа само кавалите ги копирав од телевизија што ги гледам. Доволно е за мене да го ја видим, ја му дам окото моје, такова е некој кој кад го видим, ја му размер одма земем. Одма растојањето проценим кој е меѓу рупите и така натаму. Раскажувајќи ни за минатото, Чичко Жарко и самиот се врати во времето, потсетувајќи се на атмосферата од соборите, свадбите и другите веселби каде што немало носачи на звук, туку за музиката биле задолжени инструменталисти и пејачи кои тоа го правеле исклучиво во живо. Да, така беше, со гајда се свиреше, најчесто со гајда се свиреше. Гусла кај нас не е имало овие густите кај нас со нашиот овај, мислим, имало е паланка, мислим, ја откаде сам од Коноплица, гуслата не е била присутна. И гуслата јас сам го копирал од негде од страна каде сам видел, например, у Кочано бев на работа у 63-та година. У Кочан. Имаше од повеќе краеви од работници, не само од Коноплица, него имаше и од Градец, имаше и од овие села нагоре, некое село, не знам. Имаше едно дете од овamo од Каравачко. Каврак, Кратовско, носеше гусла тогај на работа и тој беше младо, постара малку од мене, али свиреше јако. И мене тоа све изазиваше, зашто ја па да не могу да свирим, и ја ќе свирим, разбираш. Имам чувство, осеќам, слушам го тоа и тоа го чувам и го после реализирам така на свој начин. Значи, освен што имате дарба и сте музикален, веројатно и надпреварувачкиот карактер, затоа што сте сакале да се покажете и вие дека можете подобро или барем како други? Добро, сега не сам ишел на тоа да бидем подобар од другите, не сам ишел никад да сам сакал да се такмишим, например. Него ја гледам да си го совршим ја, да му добием тај финиш, свирка, изработка, да му дам естетика, знаеш.
Да се вратиме, споменавте во прво одделение, сте тргнале на училиште со дудук, со свирчи. Да. А моето прашање е со кој инструмент прв сте се запознале, а со кој последен од овие овде што ги гледаме или пак може би што не го гледаме? Па прво е дудучето, дудук овај. Добре. Прво е дудучето. Потоа редоследно може да ни Па гајдата, дали се сеќавате? па гајдата. Тамбурата не го јас затеко да го свири некој кај мене у мојот живот. Од сем на телевизија што сум гледал. У нашата околина одева не затеков. Али Зимуски е овај, тука што беше кај мене, он ми донесе негова една да му само ручката смени, ми искривила му се ручката и мене ме тоа като ручката направи го ја, кад почна да чукам, посети дека ја тоа могу да го свирим. И одма зема прави за мене и ја направи го. А овај на деда ми, овај од деда ми што е, пази, тај го донесо од Качарево, деда ми се одселил у Качарево, у канализација одишел. Јас сам тамо роден, у Качарево. Али вратиле се мои родители и ја го донесо овој корубата го тамо најде у Качарево. Кај чича ми и го зема и го донесо. Ама не го направи одма. Имаше го таа замисла дека ќе го направим тоа еден ден, ќе го створим, знаеш. Меѓутоа ете немаше, утре, друг пат и така. Ама сега овај ме изазива, направи неговата и направи нова, и оваа го направи и нова направи. И така почна за себе, сега си правим. Практично, да ви кажем најискрено, дека ова ми е као лек сега. Као лек. Лексилиум не употребувам, например, за свирување или за одмарање. Посвирим едно, земем вечер, па друго, па треќо, менјам така и тоа смириме, направиме некако, релаксираме, знаеш. Со мерак, тоа е голем мерак треба да има човек. Мерак, голема волја, упорно. Многу од другари некои прашуваат како имаш трпение ово да го направиш, да го ишариш ваката ноќ. А за мене е тоа многу, мислим, не борба, како да го опишем тоа. Многу е интересно да го работим. Многу ми е интересно да го работим. Јас се занесем во тоа и... Баш како што рекавте, видео смирувачки. Еве на рака, на раце, веројатно. Вие сте нашиот Драган Дутовски, кој што можам да забележам. Набројте ни ги сите инструменти на кои што знаете да се. Па еве, например, прво дудукот, дудучето. Дудучето. Ова е гајданица за гајдата. Ова е двојанка. Ова се кавали, веќе кавалите се професионални инструменти. Гајдата, тамбурата, гуслата. И тоа е. Сега, кој од нив сами ги изработувате или знаете да ги изработувате? Сите тие. Сите што ги гледаш, што ги има тука. Тоа е се моја изработка. И кавалот, и двојанката, и дудучето, и гајданицата, и гајдата, и тамбурата, гуслите, све тоа е моја изработка. Тоа сам изработувам. Имате ли да одберете еден омилен инструмент од овие сите? Па слушај, за мене се сите омилени. Не можем да направим разлика, меѓутоа сега негде сам послаб, негде појак. Па сите се, ако не сам омилени, нема да бидат присутни од кај мене. И нема ја упорно да работим. Јас сега не работим ово да профитирам од тоа. Ја работим да направим кој ќе биде најубав, најдобро, например, кавалот. Не се овие сите 4 исти. Овде има сега еден најдобар од овие. Сите се добри, али еден има најдобар. Така и у двојанката, така и у дудучињата, така и у гајдата. И гуслата, и тамбурата, сите се тие такви. И јас сега за тоа го работим, тоа не ми е доволно едно, тоа што не ми баш има добро, например. Па сега ќе правим друго подобро, тој ќе биде подобро, но испадне полошо, например, ама ја направим го и тоа, и полошото вреди некој пат. И така продолжува. Идем дале, понатаму. Иако вие сте многу скромен, нас сите ни рекоа дека многу го свирите на сите инструменти, меѓутоа вие самите оценете на кој сметате дека сте најдобар, а на кој имате можност за напредок.
Па јас сам за себе ово сега не можам да свирим со сите барата. Сега, можда негде помалку, послаб сам, например, у тамбурата. Али мене ми е омеljena, кад го земем да свирим, ја упорно свирим и свирим. За мене си правим задоволство. Со сите свирим. Добро, кој е неблагодарно да се оценува. Кавалот ми е од пред 2 години. До пред 2 години ја немам фатено рука кавал. Тамбурата е сега од јануар месец. А со неја бев на такмичење у Прилеп, на фестивал Песата Насовска. Кој е вака најтежок инструмент што вие би го оцениле како искусен За свирење? За свирење. Ако е најлесен, најбрзо сте го научили. Па види, ја не могу никад види, ја сам малку специфичен човек. Ја мислим дека ни еден не е тежок ако човек се интересира за тоа и ако ствара упорност, он ќе го savlada. Верувам дека ќе го savlada. Па сега може и дарба некоја да има. Мене не са ни тешки ни еден да го... Меѓутим сега кавалот да сам го свирел у младите години, дудучето ми е присутно било и с него најбарато. Најприсутно е било и со него највеќе барато. Гајдата и она почна негде од 14-15 години. Иначе старите мештите ја не даваа да дувам тога и ќе сам проширил плуќе и така натаму. Јас сам имал интерес, ама и тоа пак дојде и тоа од... Видов едно дете на едно место, е само година постаро од мене. Беме таму во Кочанскиот дел. На една игранка правеше се у село, тамо игранка, кај нас не одева, таму се правеше игранка по куќите, пред куќа, така, у двор и соберат се цела мала и игранка се прават. Младите и тој свири гајди и ја играт. И ја гледам го него, а нараса беше малку од мене, а постар една година. Али гајди свири ги дува, играт. Викам, зашто па ја да не могу да свирим, бе, ќе свирим и ја. И почна така прво со гајданицата, почна прво да... А Војко имаше, он свиреше многу јако, ама немаше допирни точки со него, ретко се сретинеше. Значи ја од многу малку што сам видел, брзо сам многу научил, тој сватил. И почна да гледам он како иде, како го свири, кои прсти каде вади звук и ја така и почна прсти да ми играт, почна сам да си наводим тоа после да си правим финиш и сега не сам у состојба и ја да објасним тоа како иде, тој си поврзано со мозок, прсти си идат. Прашуваат ме некој како. Ја тој не умеем да го објасни. Тоа е примитивна работа сега да е по ноти музика завршено, знаеш, ќе го објасниш, ќе го пренесеш. Меѓутим ја не можем да го пренесем со зборове, како да кажам, да го пренесем на другому како. Кој од овие инструменти пак е најкомплициран за изработка, бара највеќе труд, највеќе време? Па кавалот е најкомплициран. Кавалот. Виж, он е дугачак,